И двата документа донесени од претходниот совет на општина Кавадарци беа поништени како одлуки. Подсетуваме, тоа беа договорот за зонско паркирање кој се раскинува еднострано од општина Кавадарци и за улично осветлување спогодбено. Во дискусијата на денешната седница по одлуката за раскинување на договорот за осветлување се јави советникот Лазар Туриманџов од СДСМ, кој упати критики на адреса на претходниот градоначалник Панов и советниците од неговата партија во претходниот состав, бидејќи потпишале штетен договор поради кој кавадарчани плаќале по 250 евра за една светилка. Договорот, рече тој, за одржување и модернизација на уличното осветлување во Кавадарци исклучен 2012 година, ја кошта општината 644.682 евра за 64 ануитети. Предходниот градоначалник Панов дозволил годишно да се плаќаат по 120.000 евра обвини Туриманџов и побара ревизија и одговорност. Потоа Советот на општина Кавадарци едногласно ги донесе двете одлуки за раскинување на договорите за јавно-приватно партнерство. Советот инаку ги усвои измените и дополнувањата на програмата за изработка на урбанистички планови и на програмата за комунални дејности, како и годишниот план за вработување во Општинското основно училиште Димката Ангелов Габарато Ватоша, а беше донесена и одлука за доизградба на колекторскиот систем во должина од уште 300 метри во правец кон Марена. Советникот Петар Николов побара објаснување од службите за урбанизам до каде е предвидено да се доградува колекторот и дали општината има готов идеен проект за прочистителна станица. Советничката Божанка Минова рече дека се работи за исклучително важен проект кој ќе подобри еколошката состојба на реката Лудамара, но и за целосна реализација на овој проект, рече Минова, општината е потребно да аплицира и пред други фондации. Со ова фаза ќе се продолжи од страна на колекторскиот систем кон Марена. За прочистителна станица општината нема готов проект, рече раководителот на секторот за комунални уредување, урбанизам и сообраќај и заштита на животната средина, господинот Драган Симоновиќ.